Кратко се видовме и се договараме околу начинот на превземање на предметот пуч од страна на Советот на јавни обвинители. Не цел предмет, него оние работи кои нас ке ни бидат потребни. Се договоривме идната недела да одржиме заедничка средба со обвинителите од тоа јавно обвинителство, пет на број, и членовите на Советот, па ќе се договориме околу натамошните чекори за разјаснување на овој случај. Што побара од вас обвинителите, господјане?